Civil Media. Госпоѓа Петровска, дали до сега Министерството за внатрешни работи има поднесено кривични пријави за ширење на лажни вести и дезинформации поврзани со коронавирусот пред седмо и генерално за други теми? Да, борбата против вирусот COVID-19 опфаќа три сегменти, да кажам. Едниот е здравствениот, вториот е економскиот и третиот е безбедносниот. Безбедносниот аспект е посеопфатен, затоа што тој не опфаќа само физичко обезбедување или грижа за организирање на јавниот ред и мир во државата, во овие услови, во услови на вонредна состојба, туку значи и грижа за санкционирањето и манипулирањето со представувањето на лажните вести во медиумите, без разлика дали станува збор за телевизиите или порталите. Тоа е еден значаен сегмент, зошто? Заради тоа што во услови на вонредна состојба, кога граѓаните на вистина се со право загрижени за својата состојба, здравствена состојба, меѓутоа и генерално за развојот на оваа состојба во државата, дополнително ширење на лажни вести или кревање паника помеѓу граѓаните не е добро дојдено. Министерството за внатрешни работи со инструментите кои му стојат на располагање согласно законските надлежности ги следи овие состојби и превзема низа на мерки и активности. До сега преднесовме 10 известувања до основното јавно обвинителство за ситуации за кои сме оценили дека навистина лажните вести кои биле пласирани служеле за да се зголеми тензијата, односно да се крене паника помеѓу граѓаните и тие биле по наша оцена невистините, односно биле со лажна содржина. Согласно Законот за кривична постапка, Министерството за внатрешни работи е должно до основното јавно обвинителство да достави известувања во кои овие ситуации ќе ги објасни и се разбира доколку постојат докази тие да ги приложи. Понатаму, постапката е во јавното обвинителство, но Министерството за внатрешни работи е должно да одговори на секое нивно барање и на обезбедување на дополнителни докази, нели се со цел ова постапки успешно да бидат завршени, односно сторителите да бидат санкционирани согласно законот. Како институциите ќе се справат со оние лица кои што не живеат во државата, кои што живеат некаде надвор во странство, но ги користат социјалните мрежи за ширење на лажни вести и дезинформации? Една од постапките, почетната постапка, активност која преземаме во постапките за санкционирање и утврдување на идентитетот. Службите во Министерството, односно Бирото за јавна безбедност преку соодветните организациони единици, го утврдува идентитетот на лицето кој стои зад профилот на социјалните мрежи. И доколку тоа се утврди дека е на територијата на нашата држава, тогаш значи постапката оди во нашите институции, но доколку се утврди дека тоа не е соживеалиште на нашата територија или профилот е регистриран во странство, што многу често, како што рековте и вие, се случува, во тој случај во координација со нашето јавно обвинителство се обраќаме до земјата во кое што сме детектирале дека лицето е регистрирано, односно живее. Така што во овој случај на идентификување на идентитетот кога лицето не е во нашата држава, на помошни доаѓа и меѓународната полициска соработка, која како инструмент ни стои на располагање. Во изминатиот период бевме сведоци дека немаме избори поради коронавирусот, но на некој начин топката се префрли на политичките ситни поени собирајки со ширење на лажни вести и дезинформации, особено од опозицијските партии. Како институциите ќе се справат со тоа? Останува на свеста на политичките партии, односно не само нивна, туку и на сите субјекти во општеството, затоа што лимитирањето на тоа што може некој да изјави или не, веќе станува пошироко гледано, се смета дека станува збор за задирање во едно од основните човекови права, тоа е правото на слобода на говор. Би било невкусно доколку институциите искористат својата репресивна улога и посегнат по санкционирање на ваквите случаи без оглед на тоа колку се тие оправдани или не се оправдани. Особено што кривичниот законник нема стриктно дело пропишано во кое што ширењето на невистини би било кривично дело. Во овие услови, единствено што нас не останува, затоа што отварањето на дебата во јавноста за евентуална измена на кривичниот закон поврзана со ова, навистина сметаме дека е несоодветно, бидејќи станува збор за вонредна состојба, ова е нешто кое треба да биде дел од нашата култура на живење и политичко дејствување.
би останало само единствено да ги повикаме политичките партии, меѓутоа и сите субјекти и чинители во општеството, навистина во овој период да бидат внимателни со информациите кои ги објавуваат, и подобро е информацијата да почека со објавувањето отколку во трката со ексклузивитет да се соопштуваат невистините информации кои освен што ќе доведат забуна кај граѓаните и дополнителна тензија, нема никому да му помогнат. Civil Media.